16. март 2022 година, централно издание на вестите на КТВ телевизија. Комисијата за заразни болести со предлог учениците до 9 одделение да ги симнат заштитните маски. Во вестите издвојуваме прилози на тема лозарство и откупна цена. Ова се дел од содржините, бидете со нас. Комисијата за заразни болести денеска на пресконференција ги презентира новите препораки. Предлагаат учениците до 9 одделение да ги симнат заштитните маски за време на часовите, додека наставниците и техничкиот персонал ке море и понатаму да носат заштитни маски. Денес имавме редовен состанок на Комисијата за заразни болести, на кој што прво ја разгледавме епидемиолошката состојба од минатата недела и врз основа на бројките од минатата недела, но и на оние критериуми кои ги спомнавме во соопштение минатиот пат, со кои што се обидуваме да објективизираме проценката на епидемиолошкиот ризик, донесовме три мерки во согласност, значи со тој нов алгоритм на проценка на ризикот. Првата мерка се однесува на носење на маски во основни училишта, каде што ги ослободуваме од обврската учениците во основните училишта да носат маски. Обврската за носење маски останува за наставниците и за техничкиот персонал. Потоа, втората препорака која што ја договоривме, која ја донесовме, се однесува на капацитетот на исполнетост на затворени објекти, како опери, театри, кина и други затворени објекти, каде што досега функционираше рестрикција со максимална исполнетост од 50%, сега одиме на 75%. И третата препорака се однесува на сертификати користење во отворени угостителски објекти, значи препорачуваме да не се бараат сертификати во отворениот дел од угостителските објекти. Тоа се трите препораки кои ги договоривме денес и ќе ги препорачаме на главниот кризен штаб и оттаму на владата за усвојување во најскоро време. Од Сдруженијето на лозари, напредни лозари Кавадарци информираат дека во текот на вчерашниот ден се одржал состанок со представници од Министерството за земјоделство на кој се разговарало околу лозарските проблеми. Овој состанок беше иницииран со писмено барање од регионалното здружение Напредни лозари пред две недели, во исто време беа доставени барања за решавање на клучните проблеми на лозарите кои исто така јавно беа објавени. Делегацијата од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство ја предводеше Трајан Димковски, ја беа присутни и директорот на Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој Никица Бачовски, раководителот на подрачната единица на Министерството за земјоделство Кавадарци Митко Керов и други советници од Министерството, информираат од Напредни лозари. Понатаму во нивното сообщение се додава: представниците од Министерството сериозно ги имаат разгледано сите наши барања и се заложија за нивно решавање. Од наша страна е потенцирано дека конечните решенија не смеат да ги дочекаат летните месеци јули и август. Истите треба да бидат завршени најдоцна до јуни. Општ заклучок од состанокот е дека со овој состанок е отпочнат процес за решавање на наведените проблеми и за истото е потребно време кое не треба да биде подолго од 2 до 3 месеци од денес, што значи најдоцна некаде до половината на јуни да се имаат решенијата, велат од Напредни лозари. Информираат дека на состанокот се дискутирало одделно по секое нивно барање, а дополнително за уште неколку проблеми надвор од доставените барања. За оваа година ќе се бараат нови, драстично повисоки откупни цени на грозјето. Во законот за вино ќе бидат внесени и со истиот гарантирани дел од нашите барања, велат од Сдруженијето. Во врска со неисплатените субвенции, директорот на Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој Никица Бачовски информира дека субвенциите не им се исплатени на мал број производители пред се на лица кај кои не се совпагиат пријавените со реалните површини на лозови насади, а разликите се од 10 до 100%. Што е утврдено од страна на надлежните од Министерството за земјоделство. Истите се уште се процесуираат. Димковски информира дека е усвоена одлука за исплата на пријавените штети на лозовите насади од пролетниот мраз во 2016 година.
Обештетувањето ќе се изврши многу бргу, стои во соопштението од регионалното здружение Напредни Лозари. Советот на Обштина Кавадарци исто така вчера расправаше за состојбите во лозарството. Градоначалникот на Кавадарци Митко Јанче во својата дискусија нагласи дека лозарите мора да добијат откупна цена која е реална и ќе ги покрива производните трошоци. Тој потенцира дека повеќе од потребно е да се изгради дестилерија која ќе ги амортизира проблемите кои се јавуваат при откупот на винското гросје. 40 години Обштина Кавадарци го решава лозарството, никој да го реши. И јас бев оптимист дека може да го решиме и нема да се откажем от таа оптимистичка мисла дека можеме да го решиме. Направивме доволно анализи. Последниве две години анализираме колку пари е килограм грозје во Србија, во Република Српска, во Босна и Херцеговина, во Црна Гора и ги знаеме цените на грозјето. Законот за лозарство и винарство е добар закон, кој што треба може би да се дополне по иницијатива на земјоделците и никако засегнати странки у делот на лозаропроизводителство од лидување на грозија. И ја лично поседувам 90 хектара лозија, знам како изгледа тоа и знам дека математиците се недоволни и дори некои години сме во загуба со производство на грозија. Мојот комплетен заклучок нема да го кријам, и нема да се дозворувам на никој, ќе го кажам у кратки црти. Во еден момент решувањето со лозарството тргна во добар правец. Добриот правец беше тоа што владата, заедно со Министерството за труд и социјална политика, со целокупниот совет од Обштина Кавадарци, успеа да извоја средства, мислам чини најде околу 2,4 милиони евра, целокупниот заостана долг од ликвидираните или постапки за ликвидирани компании, тоа беа Повардарие, тоа беше Стефани Винари, се исплатат како надомест на лозаропроизводителите. Тоа беше добриот почеток за отпочнување на исплата на старите долгови и тргање на таа болка на лозарите кои што ја има во себе на вложени средства, на земјоделски производ со создадени субвенции, да останиш на крајот без пари, кој што нема никаква логика у цела работа. Вториот момент беше добро 2017 према 2018, односно реколт на 2018 година. Постигнавме цена и од 15 денара за килограм вранец, ама не знаечи дека тоа ни го прават винарците визби, дека има недостаток на гросија. Со таа цена постигнување, ние мислевме дека таа цена ќе ја задржиме и ќе одиме само нагоре со цените, пак ќе се согласам тук и со советничката, веса дека во рамките на барањето на нормални граници на цената на грозицата. Меѓутоа, 2019 година и 2020 имавме прилично лоша година за производството на грозија, една врнежлива година со многу болести, со многу лош квалитет на грозијето, со малку малигани. Еве само еден пример, просечните малигани на вранецот, кој што е доминантен во производството на грозија, изнесуваше околу 15-16 малигани. И тука цената се спушти на едно многу ниско ниво, плюс ковид мерките, плюс ситуацијата од пандемијата, и владата бареше алтернатива заедно со Министерството и некако локална самоуправа, бевме вклучени во преговорите и разговорите, се најде на начин да се земе дел од грозјето за производство на дестилат. Дестилатот беше наменски откупување на грозје со наменска цена, односно кофинансирана од државата. Винарите визби го купија грозјето по некоја символична цена, да не речам воопшто да не го платат, евидентна цена. Ја би ја кажал евидентна цена од 2 до 3 денара, и државата да даде субвенции плюс 6 денара за ковид и плюс нормалните субвенции, пак да дојме до 12-13 денара, значи 90% на терет на државата. Тие се наши пари, луѓе. Тоа е странно во тој момент што се случи. Ако се исполнеше врската од винарците визби, што го откупија грозјето, лаже и чини нас како лозаропроизводители, дека од ова грозје вино не се праве, мора да оде за дестилат, и тоа беше условот, да го направиа дестилат во тој момент грозјето и да го имавме како дестилат и да го извезеа како дестилат, ние не може да имаме проблеми 21 година.
Меѓутоа, делот тие винарски визби кои што го откупија за дистилат, неконтролирано од Министерството и Инспекторатот го преработија во наливно вино и го извезија како вино. Приватни се компаниите за откупување на грозје, факт, точно. Државен капацитет немаме. Имаме државни побарувања по однос на исплатени средства на лозаропроизводители кои што имаа долгови во Стефани, кои што имаа долги во Повардарија. Ми се чини дека Повардарија и повеќе од 30-40% има собственост државата во целокупната стечена маса како побарување по основ на различни оврски према државата. Како заклучок од цела ситуација, личен заклучок, кој што би ви го предложил и вам, да не се поентираме и препокуваме и надмудруваме на грб на лозарите. Таа една дестилерија што ја зборуваме 5 години, ја мислам дека крајно време е да се направе и да се изработи како дестилерија, да се смени законот за винарство за алкохолен дестилат, каде што ќе влези во државна резерва алкохолен дестилат. Ни нашиот земјоделец го ставаме у категорија на милостија. Го ставаме у категорија да ние нешто му дадиме него. Не он треба да ни даде нас. Тој е земјоделец кој ќе треба да нахране. Тој е тој земјоделец што треба да ни продаде грози. Тој е тој земјоделец што треба да ни даде гроз да направиме вино. Земјоделието, ако го третираме само во делот на помош и само во делот на ниска гранка, само тоа од себе ќе изумри, пошто никој не сака да биде деградиран ни во една, ни во еден сегмент. Мислам дека треба да се разговара на тие три точки: откупна цена, квалитет на грозје, секој да се произнесе колку мисле да откупе грозје како винарска визба, законски регулативи, измена на законски регулативи и поготово да ние како општина, а локално, да имаме многу можност да работиме на подигање на свеста на семејни винари. Семејните винари учествуваат со многу мал процент во производството и продажба на вино. Вклучувајќи го Винскиот музеј, вклучувајќи ја винотеката, вклучувајќи ја винотеката и Сдруженијето на семејни винари, тоа е благодет. Ние сега во Кавадарци, во над 80% од ресторанти имаме вино на семејни винари. Треба да им помогнеме на тие семејни винари да се подигнат на повисоко ниво, да имаат и баркот, да може да се изложат и во маркет, да може да квалитетот да му биде константен, да одржават да добиваат субвенции, меѓутоа локалната самоуправа може да се вклучи во делот на помагање нивно, на брендинг, на маркетинг, на изложување и давање на субвенции во тој дел. Ние не сме држава, ние не сме мощни да можеме да направиме нешто што не е во наши рамки. Трето, изградбата на дестилеријата, да се седне со винарските визби, да се најде најрационалниот економски начин како да се изграде таа винарија. Дали тоа би било во постоечка, винарска визба како подружна гранка, контролирана над 57% од државата или од локална самоуправа, да не се ставим под кирија на некој, или во постоечки капацитет кој што е во државна собственост, да може да се изграде таа дестилерија заедно со промените за законот за акциза за алкохолен дестилат произведен од вино. Вклучувајќи го фактот да не им направиме конкуренција на нашите локални винари. На предлог на Министерството за земјоделство, владата ја донесе програмата за спроведување интервентен фонд во земјоделството. Со интервентниот фонд за сега се предвидени и во него се предвидени 250 милиони денари за интервентни мерки во растителното и сточарско производство. Да појаснам, ова се средства кои што се надвор од директните плаќања за субвенции и кои што со буџетот и законот за извршување на буџет се предвидени како дополнителни средства преку кои што ќе интервенираме во одредени категории на земјоделски стопанства, производители и одредена поддршка. Така да ова се дополнителни средства кои што ќе влезат во земјоделството. За интервентни мерки за растително производство се предвидени 120 милиони денари или околу 2 милиони евра за субвенционирање на трошоците за набавка на вештачко ѓубриво. Ова е прв пат да носиме ваква мерка, знаејќи и следејќи ги анализите кои што ги направивме во предходниот период, необходно и најитно потребно е да субвенционираме, односно да дадеме поддршка на земјоделците во делот на набавка на вештачки ѓубриво. Според анализите,
поради регистрираниот пораст на цените на вештачки ѓубрива на различни категории на и типови на ѓубрива, растот на цените е очигледен во претходниот период и затоа земјоделците ќе добијат по 2.500 денари по хектар за направен трошок за набавени вештачки ѓубрива и тоа во количини најмалку од 200 килограми по хектар, што значи 2.500 денари по хектар дополнителна субвенција за земјоделците кои што производуваат пченица и јачмен. Ова се културите кои што преку оваа мерка ќе бидат поддржани, а корисници на оваа подмерка се земјоделците кои во производната 2021-2022 година имаат засејани површини со пченица и со јачмен. Како најзначени стратешки култури преку оваа мерка со 2 милиони евра ќе бидат поддржани овие земјоделци и производители. Услов за користење на оваа финансиска поддршка е при поднесување на барањата за субвенции физичките лица да приложат фискална сметка со пропратен документ за идентификација на припадноста на фискалната сметка, сметкопотврда и спратница, каде е назначен видот на вештачкото ѓубриво и количината изразена во килограми. Правните лица пак ќе треба да приложат фактура со испратница каде е назначен видот на вештачкото ѓубре и количината изразена во килограми, вклучително и доказ за извршено платјање по фактура, односно уплатница или извод од банк. Односно, сите од 1 декември до 30 април, 1 декември 2021, 30 април 2022 година, сите фискални сметки, сите они кои што набавиле вештачкото ѓубриво или ќе набават во овој период кој што треба да го користат за прихрана, ги охрабруваме заради тоа што државата е тука, владата преку програмата на интервентниот фонд ќе ги поддржи со 25% покривање на овие трошоци покрај сите други мерки, политики, зелена нафта, дополнителни субвенции и сето она што го обезбедуваме и ќе биде обезбедено. Во интервентниот фонд се предвидени и дополнителни средства за две други мерки, тоа за одгледувачите на јагниња и на свиња. Ова е направено по десетина состаноци кои што се направени на терен со одгледувачите на свиња, во делот на политиките за свињарството, анализи на состојбите и така натаму, и кај одгледувачите на јагниња со сите производители, сите засегнати страни со кои што разговаравме, овие две мерки се дефинирани. Сточарите ќе добијат дополнителни 400 денари за предадено јагне во регистрирани кланици и 1500 денари за предадени гоеници во регистрирани кланици. И по однос на овие две мерки, очекуваме околу 2 милиони евра да бидат наменети и исплатени на сточарите. Дополнителни. За овие интервентни мерки, земјоделците ќе може да аплицираат од 1 мај оваа година, што значи за околу повеќе од помалку од месец и пол период ќе може да ја комплетираат потребната документација во посебен формулар заедно со аплицирањето на субвенции за директна поддршка ќе може да аплицираат и за овие дополнителни мерки од интервентниот фонд. Исплатата на мерките по однос на оваа програма ќе биде многу побрза, односно истите ќе бидат исплатени до 30 јуни оваа година, што значително ќе донесе да овие околу 250 милиони денари многу бргу стигнат кај земјоделците и да бидат на некој начин дополнителна поддршка. Имаме најефтини горива во регионот, вели премиерот Димитар Ковачевски. Цената на нафтата и нафтините деривати ја определува регулаторна комисија за енергетика, таа е независна комисија за енергетика и која што цената ја определува врз основа на методологија која што е пропишана. Во однос на цената на нафтата и нафтини деривати, ние сме сведоци дека заради одлуките кои што ги донесовме во однос на определувањето, односно намалувањето на скалестото намалување на акцизата и намалувањето на данокот на додадена вредност во регионот, ние имаме најниска цена на нафта и нафтини деривати. Било каде да отидете, нема да најдете поевтина цена и тоа се должи на брзата и на времена одлука која што беше донесена, односно мерките и препораките донесени од страна на владата, и ефикасноста на парламентот во донесувањето на законските решенија кои што веднаш беа објавени. Колку што гледам, утрово берзите пак порасна. Ке видиме како ќе се движат во текот на денот, бидејќи дневно се менуваат цените на берзите. Ние мора да бидеме свесни дека Европа се наоѓа во војна, во Украина се води војна, каде што Русија изврши воена агресија врз Украина.
и сето тоа влијаеше исклучително негативно и со далекосежни последици како на цените на енергенсите, така и на цените на храната, на цените на вештачките ѓубрива, на цените на суровините, особено на железото, на јагленот и на другите основни суровини. И сите мерки кои што владата ги донесе во изминатата недела, 26 мерки, се токму за справување со овие предизвици. Од ВМРО ДПМН најавија дека ќе поднесат закон по итна постапка поради спречување на поголеми нарушувања во стопанството. Денес до Собранието на Република Македонија ќе поднесеме закон по итна постапка поради спречување и отстранување на поголеми нарушувања во стопанството. Законот кој го поднесуваме во итна постапка се однесува на намалување на акцизите за енергенсите. Имено, бараме нашиот досегашен предлог повторно да биде разгледан од Собранието и конечно да биде усвоен за доброто на граѓаните и стопанството. Моделот на владата за намалување на акцизите е сложен и како што гледаме нема позначаен ефект. Во моментот акцизата за дизел и бензин горивата е намалена на само 1 денар. Намалувањето на акцизата не треба да биде врзано со движењето на цената на барелот, туку треба да е фиксно. Поради моделот на власта имаме моменталната ситуација на секојдневно заседавање на Регулаторната комисија за енергетика и гужви недостиг на гориво на бензинските станици поради непредвидливост во поглед на цените на енергентите. Токму затоа бараме фиксно намалување за 50% на акцизите за дизел, гориво и бензинот. Дополнително, поради сериозното покачување на цените на метанот и автоплинот, т.е. течниот нафтен газ, бараме целосно намалување на акцизата од 4,9 денари за овие енергенти. Со овој наш предлог, литар дизел гориво веднаш ќе се намали за 9 денари, литар бензин ќе се намали за 12 денари, а метанот и плинот за 5,5 денари по литар. Почитувани, се надеваме дека власта ќе се вразуми и ќе го прифати нашиот предлог за намалување на акцизата со цел полесно справување со оваа криза. Со нашиот предлог му помагаме на стопанството, а со тоа и на граѓаните. Само пониска акциза значи помош за транспортниот сектор, а со тоа и превенирање од повисоки цени на производите по маркетите, такси превозот, меѓуградскиот превоз и многу други сектори кои имаат транспортни трошоци. Од спортот се намалува бројот на странци во македонскиот ракомет. Од следната сезона клубовите на место 8 ќе можат да ангажираат по 6 странци. Странските спортисти се се почести во македонските клубови, особено во оние кои преферираат за висок пласман. И не е проблем дека немаме наши македонски квалитетни фудбалери, ракометари или кошаркари, туку нивниот број е ограничен, па кога оние 3-4 најквалитетни екипи ки ги поделат меѓу себе, остануваат само оние просечните, што ги принудува клубовите кои сакаат највисок пласман да ангажираат странци. Федерациите од сезона во сезона ги менуваат правилата за странците, од тоа колку една екипа може да ангажира, до тоа колку странци истовремено можат да се појават на теренот. Најновите промени ги воведува Ракометната Федерација на Македонија. Од сегашните максимално 8 странски ракометари, што можат да настапуваат во клубовите во Македонија, следната сезона бројката ќе се намали на 6. Но, ќе се смени и правилото што донесе најмногу забуни и негодување кај клубовите, а тоа е рангирање на земјите од каде доаѓаат ракометарите. Во иднина, секој клуб што ќе сака да ангажира странски ракометари, може да ги пријави за надпревари тоа, најмногу тројца без ограничување во однос на земјата од каде доаѓа и плюс уште тројца кои за настап ќе мора да имаат најмалку 15 репрезентативни настапи. Според новите правила што треба да важат од следната сезона, нема веќе да има ограничување во однос на тоа од која репрезентација доаѓаат, туку единствено да имаат настапи за сениорската репрезентација. Сега на сила е правило кое носи многу конфузија и се однесува на ангажирање на тројца ракометари слободно без ограничување, плюс уште 5 кои доаѓаат од земји кои се во топ 15 листата на ЕХФ и имаат најмалку 10 настапи за репрезентацијата. Недостасуваше објаснување според која ранг листа треба да се водат екипите. Тоа носеше многу забуни и никој од клубовите не знаеше дали некој од противничките екипи пријавува играчи кои немаат право за настап.
ограничувањата на странските ракометари се однесуваат само на националниот систем на надпревари, а не постои ограничување за надпреварите во меѓународните надпревари. Стартува разврската во првата машка кошаркарска лига, бидејќи до крајот остана уште само 4 кола. Редовното 19-то коло ќе стартува денеска со дербито помеѓу Гостивар и МЗТ, третопласираната и второпласираната екипа на табелата. Колото ќе продолжи утре, четврток, за кога е закажан дуелот помеѓу Работнички и лидерот Пелистер. Скопјани имаат само математички шанси сезонова да играат во плейофот, бидејќи се осми и заостануваат 3 бода зад Евроникел и Феникс, кои се на шестата и седмата позиција. Во сабота треба да се одигра над преварот МЗТ-2 Кожув, а останатите 3 средби на програмата се во недела. Ангели ќе го пречека тимот на ФМП, а за место во плейофот директна пресметка ќе водат ТФТ и Феникс. Со победа, Феникс ќе се издрвни со бодовите со ТФТ и ќе ја направи завршницата уште поинтересна. Кошаркарите на Евроникел повторно гостуваат, овој пат во Куманово. Кумановчани немаат никакви шанси за плейофот, но ќе бркаат подобра позиција за плейаутот, додека на Кавадарчани победата им е единствена опција доколку сакаат да останат во игра за плейофот.